Ку-ку! Слушай, паццо, не сакам да се вртиш около стана, мари, разбра? Овчари, мари, сиромав, мари. То не е за тебе, мари. Јас ќе ти најдам, мари, тебе градско момче. Како градско, мајко? Е така, мари. Откра, облечено, дотерано, намирисано со ливанто, мари. Да мирисам, мари, и скојна, а не да смрди на овци, на брбушки, мари. Ами јас, мајко, што сум селанка и облечена во селски? Ќе те, мари, ќе ги продајме овците и тебе, мајка, во срма и свила ќе ми те облече. После ќе ми те мажам во градот, за кратка да ми станиш. Секој ден каве ќе пиеш, со лимузина ќе се возиш, чојте на шетање во Орити Претор. Таму вела дека имало појќе вода, дори појќе од Црна кој ќе радој. Па после на планина, на Пелистер. Шо ќе сме барале на планина, мајко? Та не знам, Рикерко, ама овие градските многу сакале до таму. Ама вие не мора дојте ако не сакате, мари. Та и така ќе се шетате, а јас ќе ви ќе чувам децата. Та децата не ќе ни живеат на село, мајко? Не, мари. Па, белким ке ме земите и вас, да живеем со вас, мари. Ке ви се најдам, мари, за измен. Па, белким, не ке ме остаи сама, како утка, волци да ми зеат тука. Чути, мајко, скаја да е. Како оставање, мари, без тебе не имам нигде. И, мајко, и двете ке се правиме градски. Големи аплаузи за најдобрите и најубавите вечерва. Паца и Велика. Јован Наумовски и Златомир Јованов. Драга публико, благодариме за вашата посета. Благодариме за топлите аплаузи. Вечерава вие ја гледавте комедијата «Coming за Австралија» во режија на Миша Автовски и Јован Наумовски, а ја напиша Мише Автовски. Само ја се презирам Автаровски. Добро, Маријана е млада, перспективна, ќе учи.